Врз основа на ние информации кои што ги имам повеќе од 350, ценам дека и врз основа на информациите кои што ги добивам од терен дека навистина се одвива перфектно. Многу граѓани, би рекол, илјадници наши сограѓани се одзваа на оваа иницијатива и го дадоа својот подпис, така очекувам и деновите кои што следат, а тие подписи да бидат поддршка на иницијативата на пратениците која што ќе биде доставена до спикерот во парламентот за поднесување закон со кој што ќе бараме поништување на овој, би рекол, неевропски и наместен закон за попис, односно неевропски и наместен попис кој што сака СДСМ и Зоран Заев практично да го спроведа заедно со нивните коалициони партнери.